Цивил Медија. Дали би можеле да ни издвоите една личност која што ја одбележа 2018 година? Не можам да најдам личност која што ја одбележа, меѓутоа можам да зборувам за личност која што според мене во сеопштото сивило сепак на случувањата на внатрешен план ми се издвои, а која што е дел од владеачката структура, за мене тоа е министерката Мила Царовска, која што во едни многу проблематични услови успеа, ми се чини, да направи некаква промена, некаков исчекор во министерство кое што има неверојатно голема надлежност, министерство кое што до сега било зачмаено и кое што не само што не правело ништо добро за граѓаните, туку напротив, гледало на некаков начин да ги изигра, да ги измами, да ги поттурни граѓаните на страна и навистина мислам дека за мене таа е во моментов пример за министер кој што и во многу тешки услови и во многу тешка структура на едно министерство успеала да направи видливи промени. Цивил Медија.